Во суштина сите кои што во даден период ја окупирале оваа држава, направиле свој сет на злосторства. Проблемите помеѓу Македонија и Бугарија, односно македонскиот и бугарскиот народ, се решаваат многу лесно. Треба да има еден искрен, чесен, доблесен политичар од Бугарија, по можност да биде премиерот на Бугарија, да дојде и да се извини за тоа што се случувало во периодот од 39-та до 44-та во Македонија и фино лепо да се подаде рака и да се рече дека минатото го ставаме позади нас и продолжуваме понатаму со нови сили. Практично Бугарија треба да ни подаде на нас рака, да се извини за тоа, да се извини и за оваа глупост која што ја направи со бугарското вето, која што создаде едно такво антибугарско расположение у Македонија да цела држава ја фати хистерија зашто Цеца веела бугарско знаме на концерт. До тамо стигна работата. Еве, ако гледа некој од Бугарија, ако гледаат од, не знам, од службите, од министерство, од амбасада, луѓе кои што ја кројат државната стратегија на Бугарија, подадете рака, извинете се за грешките кои што сте ги направиле у минатото и неправдите кон македонскиот народ, кон граѓаните што живеат во оваа држава, кон Република Македонија и да продолжиме понатаму.